kederli yedeni. Patot je širok 11,5 metri, samo je asfalt, znači dve lijeve zbogradite štip kočani, 5 godini održavanje ne izvedu oči. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, денеска сме на една значајна активност за нашиот источен и југоисточен дел од Република Македонија. Заедно со министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски и директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов, сме на отпочнување на активностите на изградбата на експресниот пат Штип-Радовиш. Се работи за делница од 40 км, овој потек кој што сега е отворен како прва фаза од оваа делница е 27 км. Пат со широчина и детали кои што ќе ги објасни директорот, но јас ќе кажам колку е важен за целиот овој источен и југоисточен регион на Македонија и за незините граѓани. Имајќи во предвид дека се очекуваме до крајот на годината да заврши патот Миладиновци Штип од 47 км, тоа е автопатско решение, овој 40 км пат и во иднина планираната проширување на патната делница Струмица, Бугарска граница, буквално прави поврзување на Скопје, Свети Николе, Штип, Радовиш, Струмица со Бугарска граница, која што буквално една значајна артерија во Република Македонија и ќе овозможи поголем проток на стоки и луѓе. Отварањето на источниот дел на Македонија секако и понатаму ќе продолжи преку други делници за кои што многу ќе зборуваме во периодот кој што е пред нас, но навистина ова патно решение е многу значајно заради тоа што реков, јас сум еден од секојдневните скоро корисници на овие патишта и знам колку е важно да биде безбеден патот, но да не зборуваме дека, не знам, само Струмичкиот регион има 120 милиони евра извоз на земеделски раноградинарски производи. Радовишкиот регион е некаде преку 40 милиони евра. Штипскиот регион во делот на извозот учествува со некој преку 100 милиони евра. Сето тоа е девизен прилив за граѓаните на Република Македонија и за билансната сметка на државата. Со едни вакви брзи делници, каде што брзо би можело да се стигнува, јас очекувам дека навистина ќе биде мотивација за зголемување на протокот на стоки, за зголемување на протокот на патници, која што е секако и современа тенденција. Преку ваквите инвестиции го подржувам и капиталниот развој во државата. Многу зборувавме овие денови за капиталните инвестиции во Република Македонија. Навистина најголемите капитални инвестиции во државата, како и во секоја земја, се изградбата на патиштата. Во Македонија паралелно се градат и железниците, гасификацијата, тие се најголемите капитални инвестиции. Секако задоволен сум што почнаа да се градат многу водоводи и канализации во периодот што предстои заедно со парите од ТАФ, новите кредитни линии кои што ќе ги обезбедиме и резервите од јавните предпријатија некои 25 милиони, обезбедуваме 110 милиони евра за водоводи и канализации, детски градинки и училишта. Така да верувам дека градежна офанзива веќе која што е отпочната по Македонија на повеќе делници, буквално граѓаните ќе ја гледат на секаде. Убаво е да се гради во Македонија, тоа е работа за градежниот сектор на секаде. Овде главен изведувач е Штрабак. Сакам на крајот само да им посакам успешно завршување на работата и секако да ни оставате еден убав квалитетен пат кој што ќе го користат генерации и генерации граѓани на Република Македонија.